За спортистите најважни се условите за тренинг. Талентот, ентузијазмот и желбата за успех се само едната страна од медалот. Другата е овозможување на солидни услови за тренинг и одржување на кондицијата. Доколку сакаме Македонија да ја претставуваме на високи натпревари како од рангот на светски и олимписки игри, верувајте дека неопходни се добри услови. Еве, ние ја имаме таа чест да спортуваме во такви услови. Не се на ниво на светските сили, меѓутоа идеални за нашите услови. Ни покрај се овие услови, ние постигнуваме високи резултати. Токму обезбедувањето на солидни услови за рекреативците и спортистите и нивно одржување е еден од приоритетите на општината и јавното претпријатие Исар. Пример за тоа е стадионот на Белобрдо, кој со години стоеше руиниран и надвор од употреба. Игралиштето со вештачка трева е направено експресно и не само тоа, асфалтиран е патот до самото игралиште, направени се соблекувални за такмичарите, кои што се направени по сите стандарди, а јавното претпријатие Исар редовно го одржува, се грижи за теренот на ова игралиште, се грижи за хигиената околу самото игралиште, така да сите спортисти во општина Штип може да рекреираат и да постигнуваат видни резултати. Во моментов овој стадион е еден од најубавите во градот и место каде тренираат фудбалерите на Академијата Постолов Пандев, но и каде се одржуваат голем број меморијални и пријателски натпревари. За неговата реконструкција не беа потрошени многу пари, но беа вложени многу ентузијазам и енергија, а на задоволство на спортистите кои го користат, а кои сега имаат солидни услови за тренинг и натпревари.